Клиничката болница Жан Митрев започна како специјална болница по хируршки болести Филип Втори и во 1999 година ги постави темелите на современите медицински услуги. Официјално работи од 1 март 2000 година, а медицинскиот почеток е означен со првата бајпас операција во Република Македонија, водена од академик доктор Жан Митрев, кога и официјално започна да се пишува историјата во македонското здравство и новата ера во македонската кардиоваскуларна хирургија. Оттогаш, пациентите од Македонија, регионот, но и многу пошироко, имаат најдобра грижа преку врвни здравствени услуги, до кои тимот стигна со постојана едукација и примена на најсовремени методи во целокупниот процес на работа. Клиниката е носител на три последователни акредитации од Joint Commission International, потврдени со златен печат како доказ за примена на највисоките стандарди за една здравствена институција од аспект на квалитетот на здравствените услуги и грижата за безбедноста на пациентите.